Бугарија од сите земји членки на Европската Унија најизразено ја одржува позицијата да биде своевидно прифатилиште на странски државјани кои бараат бугарски пасош заради влез и работа во развиените западноевропски земји. Само во 2023 година над 20.000 странци, главно од земјите во опкружувањето, побарале бугарски пасош, што значи и државјанство. Дури 15% од нив, или околу 2990 граѓани од Македонија. Генерално, бугарски пасош бараат граѓани од регионов и од земјите кои се во војна или на работ на фронтот. Тоа што е изненадувачко е што бројот на барања за бугарски пасош од Албанија е поголем од оној во Македонија. Последните податоци велат дека најмногу барања за бугарски пасош годинава пристигнале од Украина, над 3140, Албанија 3000, Македонија 2990, Русија 2260, Молдавија 1,5, Србија 1150, Израел 360, а од Косово само четири барања. Невообичаено е што најголем дел од овие барања се заведени под графата дека апликантите имаат бугарско потекло. Во 2020 година имало 9640, во 2021 15.800, а во 2022 година 16.700 барања. Сите кандидати за бугарски пасош треба да поминат низ безбедносна проверка на Министерството за внатрешни работи и тајната служба. Според одредени податоци, за последниве 15 години над 120.000 македонски граѓани добиле бугарски пасоши и со нив заминале на печалба во западноевропските земји.